За вашето утрешно мени ви предлагаме да подготвите: за предјадење коктел топчиња, како главно јадење рибја бајадера, за десерт свечена торта. Од најниската точка на планетата, од местото за кое се водеа епски војни, од најчистото море во светот, 8 пати посолено и неповрзано со други мориња. Оттаму ви ја носиме најквалитетната морска сол. Морска сол од мртво море. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Прв македонски антидиетален производ. Манџа за вкусна манџа. Мешавина на зачини за подготовка на нашите традиционални јадења. На лесен начин до неверојатно вкусни. Компир манџа, тавче гравче, сочно ќофте, гулаш, шпагети болонјезе. Почестете се со најдобрите телешка, шкембе и рибја чорба. Манџа за вкусна манџа. Хималајска сол содржи 84 елементи повеќе од обичната сол, кои се совпаѓаат со елементите во нашето тело. Овозможува 23 пати повеќе размена на вода во организмот од обичната сол, 84 причини повеќе и 23 пати подобра од обичната сол. Хималајска сол. Зачин К+, произведен од органски сув зеленчук, мирисни зачини со најдобар квалитет, надополнет со калиумова сол и без адитиви. Тоа е рецептот за врвен зачин. Зачин К+. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Како предјадење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите коктел топчиња. Прво во длабок сад ставаме 2 лажици лебни трошки. Ја додаваме киселата вода. Мешаме со лажица. Јајцето го кршиме и го додаваме во садот. Ја додаваме и киселата павлака. Потоа додаваме и 1 лажица зачин. Промешуваме. Макдоносот ситно го сечкаме. Исечканиот макдонос го додаваме во садот. Во садот го додаваме меленото месо. Потоа со алатка ги гмечиме чешнињата лук и ги додаваме во садот. По потреба додаваме уште 1 лажица лебни трошки. Мешаме со лажица. На маслинките со алатка им ги отстрануваме семките. Со рака земаме од смесата од мелено месо. Ја расплескуваме смесата на едната рака. На средината ставаме 1 маслинка. Потоа формираме топче. Топчето го свалкуваме во лебни трошки. Постапката ја повторуваме со сите топчиња. Готовите топчиња ги редиме на чинија. Во тава за пржење на оган ставаме масло да се загрее. На загреаното масло ги ставаме топчињата да се пржат. Со лажица решетка ги вадиме топчињата од тавата и ги ставаме на чинија обложена со хартија, за да се впие непотребната мрснотија. Чинијата за сервирање ја украсуваме со листови црвена зелка. Потоа ги редиме коктел топчињата на чинијата за сервирање. Ротквичката ја сечкаме на тенки кругови. Круговите ротквичка ги редиме помеѓу топчињата. Помеѓу топчињата ставаме и парчиња од зелена салата. Празните делови од чинијата пак ги декорираме со кетчап.
Potrebno vreme za podgotovka na ova predjadenje je 30 minuti. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Cabernet Sauvignon со пурпурно-црвена боја, дискретна овошна арома и мириси на вишна, малина и на суво грозје. Се служи на температура од 16 до 18 степени. Од 2 лажици лебни трошки, киселата вода, павлаката, меленото месо, мешаниот зачин, јајцето и сачканиот макдонос и изгмечениот лук измешете с меса. Распескајте ја на едната рака. На средината ставете по една маслинка. Формирајте топчиња. Свалкајте ги во лебни трошки, испржете ги, сервирајте и декорирајте. Добар апетит! За вашето утрешно мени, како главно јадење ви предлагаме да подготвите рибја бајадера. Чешнето лук ситно го сечкаме. Ситно го сечкаме и макдоносот. Ги ставаме и сечканиот лук и макдонос во длабок сад. На маслинките им ги отстрануваме семките. Потоа ситно ги сечкаме. Во садот ги додаваме и сечканите маслинки. Потоа во садот ја додаваме туната. Мешаме со лажица. Огнеотпорниот сад го намрсуваме со маргарин. Дното на садот го прекриваме со кругови пресуван ослич. Врз рибата го нанесуваме претходно подготвениот фил. На ситната страна од рендето врз филот рендаме кашкавал. Врз кашкавалот па ги нанесуваме преостанатите кругови ослич. Во огнеотпорниот сад додаваме парчиња маргарин. Јајцата ги кршиме во длабок сад. Ги матиме со жица. Потоа во садот ја додаваме киселата павлака. Додаваме масло. Зачинуваме со мелен црн пипер. Мешаме со жицата. Со мешавината од јајца и павлака ја преливаме содржината во огнеотпорниот сад. Врз павлаката го рендаме преостанатиот кашкавал. Садот го ставаме во ревна. Печеме 60 минути на температура од 200 степени. Во меѓувреме го подготвуваме прилогот од блитва. Во тава за пржење на оган ставаме масниново масло да се загрее. Преостанатото чешне лук ситно го сечкаме. И сечканиот лук го пржиме во тавата. Блитвата ситна сечкаме и ја додаваме во тавата на оган. Потоа компирите ги гмечиме со алатка за пире. Ги додаваме во тавата. Зачинуваме со мелен црн пипер. Посолуваме. Промешуваме. Го вадиме и огнеотпорниот сад од рерна. Бајадерата ја сечеме на парчиња. На чинијата за сервирање го нанесуваме прилогот од блитва и компири. Врз него сервираме 4 парчиња бајадера. По едно парче домат ставаме врз секое парче бајадера. Со полукругови лимон украсуваме од двете страни на чинијата. А со гранчиња копар помеѓу лимонот ја завршуваме декорацијата на рибјата бајадера. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 80 минути.
Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје темјаника со зеленикаво жолти нијанси и мускатно цветна арома. Се служи на температура од 10 до 12 степени. Од туната и сечканиот макдонас маслинките и едно чешнен лук измешајте фил. Во намрсен огноотпорен сад наредете парчиња ослич. Нанесете го филот и изрендете кашкавал. Додадете ги преостанатите кругови ослич. Нанесете парчиња маргарин, прелите со зачинета мешавина од јајца и павлака. Изрендете кашкавал. Испечете. Исечканата бритва запржете ја со лук и измечените компири. Зачинете. Сервирајте со парчиња бајадера и декорирајте. Добар апетит! Како десерт за вашето утрешно мени ви предлагаме да подготвите свечена торта. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Јајцата ги кршиме и ги делиме жолчките од белките. Белките ги матиме со миксер. Во изматените белки го додаваме шеќерот. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Потоа во садот ги додаваме сечканите лешници, брашното и прашокот за печиво. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Двете тави за печење ги облажуваме со хартија. По половина од тестото за пандишпан нанесуваме во двете тави. Тавите ги ставаме во ревна. Печеме 15 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во садот со жолчките додаваме 100 грама шеќер. Матиме со миксер додека шеќерот се растопи. Садот го ставаме на пареа. Во сад за матење го ставаме маргаринот. Го додаваме шеќерот во прав. Матиме со миксер додека маргаринот стане пенест. Во длабок сад ставаме 250 мл млеко. Додаваме 2 кесички прашок за шлак. Матиме со миксер додека шлагот згусне. Во садот со изматениот шлак го додаваме изматениот маргарин. Матиме со миксер додека смесата се соедини. Откако кремот ќе добие потребната густина, го тргаме садот од окан. Оставаме кремот да се излади. Во тенџере налеваме 600 мл млеко. Додаваме 200 грама шеќер. Мешаме со жица за матење. Го ставаме тенџерето на оган. Во преостанатите 400 мл млеко во мензурата додаваме 3 лажици брашно. Мешаме со жица за матење. Потоа во мензурата додаваме 3 кесички прашок за пудинг од ванила. Повторно мешаме со жицата. Непрекинато мешајќи со жицата, во зовриеното млеко го додаваме размешаниот пудинг. Откако пудингот ја згусне, го тргаме тенџерето од оган. Оставаме пудингот да се излади. Изладениот пудинг пак го матиме со миксер. Потоа пудингот го додаваме во длабокиот сад со шлак и маргарин. Матиме со миксер додека филот се соедини. Во садот го додаваме и изладениот крем од жолчки. Мешаме со лажица. Ги додаваме и мелените ореви. Мешаме со лажица додека филот се соедини. Потоа ги вадиме пандишпаните од тавата и им ги отстрануваме хартиите. Од двата пандишпана одсекуваме по 1/3 по должина за да добиеме 3 ленти.
Филот го делиме на два еднакви дела. На коцки ја сечкаме млечната чоколада и ја додаваме во првиот сад со фил. Мешаме со лажица. Потоа ја сечкаме и чоколадата со лешници и ја додаваме во вториот сад со фил. Мешаме со лажица. Врз првата лента пандишпан нанесуваме од филот со млечна чоколада. Врз филот ја ставаме втората лента пандишпан. Неа ја филуваме со филот со чоколада со лешници. Врз филот ја ставаме третата лента пандишпан. Ја филуваме со филот со чоколада со лешници. Почнуваме со подготовка на шлагот. Во длабок сад ставаме половина литар млеко. Додаваме 4 кесички прашок за шлаг. Матиме со миксер додека шлагот ја добие потребната цврстина. Потоа го ставаме шлагот во готварски шприц. Со шприцот со шлаг го прекриваме страничниот дел од тортата. Потоа го украсуваме крајот на горната површина. Врз филот украсуваме со чоколаден прелив. Со виолетови шеќерни трошки ја завршуваме декорацијата на свечената торта. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 2 часа. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне со арома на обошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје! Од белките и преостанатите состојки испечете 2 пандишпана. Измешайте смеса од изматениот маргарин, изматениот шлаг, кремот од жолчки и оревите. Поделете на 2 дела. Во едниот мешајте коцки млечна, а во другиот коцки чоколада со лешници. Од пандишпаните формирајте 3 ленти. Првата премачкајте ја со фил со млечна, а втората и третата со фил од чоколада со лешници. Украсете ја тортата со изматен шлаг и чоколаден прелив. Декорирајте. Добар апетит! Од најниската точка на планетата, од местото за кое се водеа епски војни, од најчистото море во светот, 8 пати посолено и неповрзано со други мориња. Оттаму ви ја носиме најквалитетната морска сол. Морска сол од мртво море. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Зачин К+, произведен од органски сув зеленчук, мирисни зачини со најдобар квалитет, надополнет со калиумова сол и без адитиви. Тоа е рецептот за врвен зачин. Зачин К+. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Прв македонски антидиетален производ. Манџа за вкусна манџа. Мешавина на зачини за подготовка на нашите традиционални јадења. На лесен начин до неверојатно вкусни. Компир манџа, тавче гравче, сочно ќофте, гулаш, шпагети болонјезе. Почестете се со најдобрите телешка, шкембе и рибја чорба. Манџа
za vkusna manđa. Хималајска сол содржи 84 елементи повеќе од обичната сол, кои се совпаѓаат со елементите во нашето тело. Овозможува 23 пати повеќе размена на вода во организмот од обичната сол, 84 причини повеќе и 23 пати подобра од обичната сол. Хималајска сол. Се надеваме дека со нашиот избор на јадења ви помогнавме да се одлучите што вкусно да сготвите за утре, а за следната емисија ви подготвуваме за предјадење говедска салата на холандски начин, како главно јадење ролат од свински бут, за десерт миньон медели,